На Република Македонија и треба и поинаква политичка култура. Македонија не се политичките партии, ниту една, ниту четири, туку Македонија се нејзините граѓани. И за нив партиската држава, во што се претвори Република Македонија, е лоша држава. Затоа сметаме дека дел од промените во Македонија се токму промени во овој дел. Промените кои што сметаме дека треба да и се случат на нашата држава ги започнуваме и ги започнавме и од себе. Затоа Социјалдемократскиот сојуз јавно упатува повик до сите поединци професионалци, до професионалните новинарски здруженија, до граѓанските организации, сами да се кандидираат или да кандидираат други професионалци од оваа област за членови во адхок телото кое што ќе врши контрола, мониторинг на однесувањето на медиумите во целиот предизборен период. Истиот повик го упатуваме и во делот на кандидати за главен и одговорен уредник на Македонската телевизија. Граѓаните имаат право да ја слушнат вистината, а не само партиски платени лаги. На Република Македонија и се неопходни фер и демократски избори. Такви избори се невозможни ако медиумите не известуваат објективно и професионално. Заради тоа Македонската телевизија не смее да биде телевизија ниту на ВМРО-ДПМНЕ, ниту на било која друга партија. Македонската телевизија е на граѓаните и Социјалдемократскиот сојуз го почитува и ќе го почитува тоа. Ќе покажеме дека промените во Македонија веќе почнаа. Ќе покажеме дека ставаме крај на медиумскиот мрак и на партиските стеги. Ќе покажеме дека во оваа наша Македонија може подобро и мора поинаку. Ви благодарам, повелете со прашање.